Лагода, Ранки, виждам наистина краток, горе-долу во дискусијата на Павле Трајанов и ние се пронајдовме со нашите размислувања. Оваа трибина е добра, или да речам состанок на помалите партии, меѓутоа е премногу касно за ова нешто. Значи, малите партии и сите други требаше да се консултираат и вклучително и невладиниот сектор, кога се правеше овој пржински договор и кога се носеа сите овие одлуки кои што денеска се насила. Денес е понеделник, среда се распушта собранието, сакале ние или не, и на петти ќе има избори. И ние денес понеделник за среда да дискутираме што би промениле во два дена, е мислам дека чисто колку да си кажеме наше мислење, без притоа нешто да може да се смени. Она што требаше да се смени, тоа е во летото, кога овие четири партии, жалосно што луѓето кои што, или партиите кои што го создадоа и постепено го совршуваа овој систем да се дојде до тоталитаризам, некој сметаше дека ќе го демонтираат. Од сите барања, прочистен избирачки список, ние немаме попис, немаме слободни медиуми, немаме одделување на државата од политичките партии, немаме петтото барање, не се ни сеќавам кое беше, не се ни потрудив да го најдам, бидејќи тоа е абсурдот. Барањата кои што ги имавме избледна и никој не се ни сеќава што беа. Е, сега викаме да се одложат изборите за септември. Што ќе се смени до септември? Декември. Што ќе се смени до декември? Оваа влада е техничка влада која што е на целта му е да ги исполни условите за фер избори. Значи друг мандат оваа влада нема. Доколку се одлагаат изборите, треба комплетно редефинирање на договорот и да се направи нови основи, бидејќи оваа влада нема намера да ги исполни условите и да одиме ние на фер избори. Ние велиме овој режим е тоталитарен. Зар мислиме дека тоталитарна власт ќе спроведи швајцарски избори? Тоа не е возможно и сметам дека колку побрзо заврши ова агонија, толку побрзо граѓаните ќе се ослободат од овој систем, односно треба да му овозможиме промена на власта, која што тогаш ќе започнат вистинските промени во општеството. Граѓаните сметам дека се доволно самосвесни, после сите тие бомби кои што ги слушнаа, после се начинот на кој што работела оваа власт и треба да останиме на довербата на граѓаните, тие да се ја земат како што се велеше во една кампања судбината во своји раце и да одлучат дали сакаат да работат во вакво општество да живеат или сакаат промени. Дали сакаат институциите да бидат блокирани од мафијашките структури во државата или сакаат да направат промени, да се ослободи државата од криминалците и да почне по еден евроатлански пат. Она што ЛДП прва го зазеде како став од сите политички партии, тоа е формирање на специјален суд. Јако не мислиме дека Уставот тоа го ограничува, но ако не е возможно тоа, тогаш треба да се направат специјални оделенија кои што ќе разрешат оваа ситуација и сметаме дека што е можно побрзо избори за разрешување на оваа криза. Ви благодарам.